Добар ден, како што најави за 20-тина дена откако почна проектот пријави со обраќање на контрола до адресата на МВР до сите полициски станици во Македонија пристигнале околу 120 предлози од граѓаните со кои пријавуваат несовесни возачи. Денеска министерката беше овде во заедно со колегите од сообраќајната контрола за да ги анализират досегашните резултати од овој проект. Со мене во овие вести инспекторот за превенција во сообраќајот Боби Георгиев. Господин Георгиев, колку предлози се стигнати до полициската станица на територијата на Скопје и каква е процедурата за да излезете вие на терен? Па од започнување на проектот, значи на 31.7, па заклучно со 15.8 овој месец, значи месец август, до Министерството за внатрешни работи пристигнати се 66 предлози за сообраќајна контрола кои што се однесуваат за 75 локации, значи на подрачјето на градот Скопје. Од страна на сообраќајната полиција постапено е, значи проверени се сите овие предлози, при што се санкционирани 146 прекршители, значи за овие предлози. Од овие 146, 42 се издадени, кај 42 случаи се издадени покани за наплата на глоба, останатите се, пардон, 42 платен налог за наплата на глоба, а кај останатите е излезено со мерка покана за наплата на глоба. Какви прекршоти направили овие граѓани? Па предлозите кои што најчесто се пријавуваат од страна на граѓаните се непрописното запирање и паркирање, особено во централното градско подрачје, потоа на булеварите како предлог, како проблем кој што навистина им пречка на граѓаните за нормално и безбедно движење во сообраќајот е брзото возење, неостапувањето предност на пешаците на обележан пешачки премин, непоминување на црвеното светло и слично. Има ли некои црни точки во градот, особено булеварите каде што после полнок се вози многу брзо? Дали има и трки, пријава за трки? Па да, имаме, за жал, имаме ваква појава, особено во овој летен период, кога интензитетот на сообраќајот е намален или поради летните одмори, се создаваат услови, на, особено на булеварите, да се развиваат по големи брзини, што се разбира не е безбедно и влијае негативно на безбедноста во сообраќајот. Особено загрозен е булеварот Партизански одреди, каде што за овој булевар имаме и пријави, односно предлози од граѓаните, булеварот Александар Македон, булевар Словенија и слично. Од почетокот на годинава колку жртви имало на територијата на Скопје и колку сообраќајни несреќи? Па безбедносната состојба на подрачјето на градот Скопје за првите 7 месеци оваа година е следна. Извршен е увид на вкупно 2053 сообраќајни незгоди, што значи намалување за околу 12,49% споредбено со истиот период лани, кога се случиле вкупно 2346 незгоди. Од овој број на незгоди, значи од овие 2053 незгоди, 19 се зажал со загинати лица, во кои што животот го изгубиле 20 лица, 154 незгоди се со последица тешка телесна повреда, во кои што се повредени 180 лица, и 882 незгоди се со последица телесна повреда, во кои што со телесни повреди се здобиле 1339 лица. Останатите незгоди се со последица материјална штета. За жал мора да кажеме дека во првите 7 месеци оваа година имаме зголемување кај бројот на загинати лица во споредба со истиот период лани, кога што имавме загинато 17 лица. Битно за напоменување е дека состојбата во првите 6 месеци е идентична во двете години, а додека во овој последниот месец, месец јули, оваа година имаме 5 загинати лица на подрачјето на градот Скопје, а изминатата имавме 2 загинати лица. Морам да кажам дека во делот на причините, како една состојба која што би требало да не загрижи е бројот на незгоди кои што се случиле како резултат на управувањето на со возило под влијание на алкохол, поради што и нашата контрола е особено зголемена во овој дел, па така да оваа година во првите 7 месеци од сообраќај се исклучени 1644 лица од вкупно 4817 алкотестирани. Значи дека казните се најмногу за возење под дејство на алкохол или за други прекршоци? Па во оваа година имаме вкупно преземено 24277 мерки за прекршоци по различни основи, значи во првите 7 месеци. По однос на потешките прекршоци, алкохолот и брзото возење се една од главните насоки на кои што сме ориентирани. Во главном, значи секојдневно од наша страна се врши засилена контрола како на брзината на движење на возилата, така и на
откривање на возачи кои ги управуваат возилата под влијание на алкохол, затоа што се овие најчестите причини за случување на незгоди со тешки последици. Ви благодарам да разговарате.